Весело, шарено, разиграно. Вака денеска изгледаше Младинскиот парк. Децата од основните училишта, посебното основно Маца Овчарова и детската градинка Димче Мирчев го одбележаа Денот на шегата, 1 април. Видно возбудени, подготвени секој на најдобар начин да го представи своето училиште. Принцези, мачки, војници, пеперутки, најмладите велешани под маски се дружеа, пеа и се забавуваа. Јас сум преправена во госпоѓа. Јас сум преправена во ѓавол. Некој од сабајле излажа? Да. А кој ден е денеска, знаеш? Април лили, 21 април. Јас сум претворен во спанко. Од каде идејата за ваква маска денеска? Вакво, затоа што кога ти се спие, сабајле кога станеш, не можеш да станеш и викам, ајде, во спанко ќе се претворам со мече. Денеска се преправив за да се шегувам. Што е денеска? Денот на? Денот на шегата. Во цвет. Во цвет. А што е, кој ден е денеска? Што е денеска? Денес е 1 април. И оваа година манифестацијата Априлијада традиционално ја организира локалната самоуправа. Градоначалникот Славчо Чадиев вели дека во друштво со најмладите сограѓани секогаш е најубаво и најопуштено. Се присети на детските денови, а на секој од учесниците во име на општината им додели дипломи како знак на благодарност за учеството. Традиционално секоја година општина Велес ова го организира. Оваа година го организиравме заедно, носител е детската градинка Димче Мирчев, меѓутоа тука се приклучија и сите основни училишта, така да добивме една поголема манифестација која едноставно да го одбележиме денот на шегата, 1 април, и да ги видиме сите овие прекрасни млади дечиња како се дотерани креативно, како се облечени, едноставно задоволство и овој убав пролетен ден да го одбележиме на овој начин. Креативноста на родителите и наставниците денеска беше повеќе од очигледна. Најмладите под маски се препуштија на смеа, забава и музика.